почитуван претседател на државата, господин Стево Пендаровски, почитуван директор на Сити Коледжот од Солун, Меѓународен факултет во состав на Универзитетот Шефилд од Велика Британија, господин Јанис Верверидис, почитуван директор на програмата за магистерски студии по бизнес администрација при Сити Коледжот од Солун, господин Джордж Евстатиадис, почитувани присутни, почитувани стипендисти, почитувани студенти, Пршандетја Прѓет, стипендист, бурсист, јуче ке ни фитуар га кој програм е башко нимит, че ке ми збашко ме президентин, збашко ме прфајцусите Сити Коледжи. Значи, чест и задоволство ми е денеска да видам тука заедно со вас. Има малце проблем, здравствен проблем, и затоа малце ми е потешко да обрнам внимание на говорот, со мускулот малце во врбетот, но секако со задоволство сакавме да бидеме заедно со председателот, со неговата екселенција, заедно со нашите партнери, и навистина ми представува чест и задоволство што денеска сме сите заедно тука, што испраќаме нова група, 20 студенти, 20 стипендисти, секако селектирани по сите критериуми, по сите стандарди кои што се предвидени, и навистина ми е чест и задоволство, и очекуваме дека сите вие, драги студенти, ќе дадете голем придонес кон остварување на нашите цели, ќе дадете придонес кон развојот на државата и од аспект на од економски аспект, обштествен аспект и така натаму. Така што морам да кажам дека сме задоволни од соработката што ја имаме со председателот на државата, со Сити Коледжот, кои навистина представуваат една престижна институција, престижна високообразовна установа, и секако ќе бидеме многу заинтересирани ова соработка да ја продлабочиме уште повеќе во следниот период. Ви посакувам многу здравје, среќа, успе, и очекуваме да дадете силен придонес кон развојот на државата. Ви благодарам многу. Да промовојм групи на РИИТ, низет студентве, та цели дот индијекен студиимете мастерит на като институцион Тарсиме Теляр, че ешт престигиоз, че ешт на месен е ничен универзитетове мот мира на бот, рангуара си пас листа са Шангајт, дhe му ма вјен мир че кът вид ка патур ње интереси мот мат, ка патур ње нумер мот мат апликимеве, dhe се си пас të gjitha критереве dhe стандардеве јен përzjedhur мот мирет, dhe kështu që ky grup i bashkangjitet grupit prej më tepër se 200 studentëve, të cilët tashmë ndër vite janë pjesë e këtij bashkëpunimi tripalësh në mes Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës, në mes Presidencës së Vendit dhe përfaqësuesve të Universitetit të Sheffieldit, gjithsesi të Kolegjit City në Salonik.